Во тој бизнис триаголник се обидуваме и да почнеме да градиме нов тип на бизнис асоцијација, во која нејзините членки ќе можат да добијат практични резултати и да остварат значаен бенефит од нивното членство. Со оваа стратегија, точно пред две години во Москва, на просторот на најголемиот земјоделски кластер Food City, беше отворен трговскиот изложбен простор Македонски дом. Благодарение на поддршката на десетина компании од земјава, за прв пат од осамостојувањето на Македонија, започна со реализација во Руската Федерација еден проект насочен кон маркетинг, кон значаен маркетинг и директно зголемување на продажбата на производи на македонското стопанство на големиот руски пазар, но и пазарите од другите земји во Евразиската унија. На тој начин застанавме рамо до рамо и со другите земји кои имаат свои претставништва во овој огромен комплекс: Виетнам, Финска, Израел, Индонезија и така натаму. Така, македонските компании ќе бидат на дофатна рака на секој потенцијален руски партнер. Првите две години од постоењето на ова македонско претставништво во Москва ги дадоа и почетните резултати, кои се само први чекори во правец на реализирање на, според нашето верување, еден од најдобрите начини за зголемување на македонскиот извоз во Руската Федерација. Имено, врз основа на договорот за социјално-економско партнерство на Македонска-Руска стопанска комора со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и со поддршка на Комитетот за земјоделство при Владата на Република Северна Македонија, во јуни минатата година следеше доработка на проектот на начин кој сметаме дека дополнително ќе го зголеми неговото значење за компаниите и ќе ги намали нивните трошоци, ќе им отвори простор за поголеми инвестиции во истражување на пазарот и во реклама и на тој начин максимално ќе придонесеме да се зголемува нивниот извоз.